Второлигашот Охрид започна со засилувањата за новата натпреварувачка сезона, како што дознава телевизија М-нет, нови засилувања се искусниот Сашо Дуков, како и младиот и перспективен Албнор Кава. 29-годишниот напаѓач во Охрид доаѓа од редовите на Каменица САСА, каде со 10 погодоци беше најдобар стрелец за Рударите и беше еден од најзаслужените со што оваа екипа буквално во последното коло се избори за опстанок во Втората лига. Во минатото Дуков има настапувано за Силекс, Битолски Пелистер, Росоман, Тиквеш, Вардар од Неготино, Кичевски Напредок, Кожув, а во странство настапуваше за ОФК Београд од Србија. Како што дознава телевизија М-нет, нов играч на Охрид ќе биде и младиот и перспективен Албор Кава, кој доаѓа од редовите на струшки Караорман. 21-годишниот дефанзивец во Караорман пристигна од редовите на албански Кукси, каде настапуваше за тимот до 21 година, а претходно во својата кариера има настапувано за Воска Спорт, Велешта и Шкендија од Тетово. Младиот Кава беше еден од најважните играчи на Караорман, тој ги одигра сите првенства на натпревар за сега веќе поранешниот второлигаш од Струга, а дополнително два пати беше и во тимот на колото во Втората македонска фудбалска лига. Охрид веќе одигра еден пријателски натпревар против охридскиот прволигаш Воска Спорт, кој го доби со 2-0.